Шест европски универзитети во Штип работат на актуелизација на волонтерството и подигање на спортскиот дух кај младите. Ова е дел од активностите на многу европски земји кои преку развивање на програми за спортот успешно се справуваат со дрогата и алкохолот. Овој проект има огромна општествена и културолошка димензија, особено во средината во која што ние ќе делуваме како универзитет и на крајот ќе излеземе со одредени предлози, заклучоци, алтернативни модели на кои што ќе предложиме и ќе кажеме дека постои и друг начин на кој што може да функционира и да се создава спортот, особено оној кој што не е професионален спорт на локално, на национално и на меѓународно ниво. Ваквиот проблем не е актуелен само во Македонија, забележуваат претставниците од гостинските универзитети. Се роди од Идејата да се приклучиме кон проектот се роди во тревожната тенденција во нашата земја, во која аматерскиот спорт и волонтерството се на ниво на социјална екзотика. Токму затоа станавме дел од овој проект, со цел да промениме нешто во општеството. It is great to see that we За успешно да ги мотивираме младите, мораме одблиску да ги видиме нивните потреби. Токму затоа во нашите шест држави правиме анализа на заедничките потреби на младите за развој на волонтерскиот и спортскиот дух и мислам дека тоа е многу европски и отворен пристап. Ability to be engaged in sports. Дел од универзитетите веќе започнале конкретни проекти во тој поглед. So the main idea is that students Основната идеја е студентите кои се активни во спортот да се мотивираат дополнително преку осовременување на спортот. За таа цел ние развиваме мобилна апликација во соработка со студентите. Rises. И токму мобилната апликација експериментално ќе се промовира и во Штип. Подоцна следува експериментален дел во кој што ќе ја примениме мобилната апликација и ќе видиме како таа ќе влијае на мотивацијата, на подобрувањето на мотивацијата кај студентите да бидат физички активни, од што очекуваме поддршка и помош и од нашите студенти, меѓутоа и од бројните волонтери кои што ќе бидат дел од ова. И следна активност која што ќе се одвива на Универзитетот Гоце Делчев, а ќе биде дел од овој проект, е еден голем спортски настан кој што ќе има за цел промоција на спортот меѓу младите. Спортските настани кои би требало да започнат на пролет, освен во Штип, ќе се одвиваат и во Бугарија и Исланд, а подоцна се очекува и подлабоко вмрежување на универзитетите и студентите во борбата против овој современ проблем.